УЧК, УЧК. УЧК, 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 УЧК. Избори, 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 избори. УЧК. Црн петок, црна мачка, црни Грујо, црна Вдовица, црна Дудинка, црна недела, црно испод нокти, црнци у тунел, црна вуна, нана што ја преде, црно и бело од Мајкл Џексон, црна хроника, црн пантер, црно семе, Црна Гора, црно сонце, црно тиквешко, црно чоколадо, црнила и уште многу други црни перспективи за нас Македонците. УЧК, УЧК. Заради вас, брача Албанци, бидејќи ви бил националистички, добро де, добро, разбирам, разбирам, пеки, вие не сте националисти и само своето си го чувате, а туѓо не земате. Не, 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 никогаш не земате туѓо, браќа Албанци. Ја тоа да ви кажам, и го знам тоа. Ето. УЧК, УЧК. УЧК, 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 УЧК. Непрегледани пациенти, како што велеше еден наш познат судија, ние тука во Македонија не сме електорат, туку ејакулат. УЧК, УЧК. УЧК, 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 УЧК. Оскарот за животно дело ќе го добие Александар Антич со крштено име Али Doing Business, Doing Black Business, кој 25 години тука во нашава Македонија ни снима амерички филмови и ни продава прескапи карти кои ги купуваме без да прашаме. Аца Антич ти е нешто као Ал Пачино и Алден или Роберт Де Ниро на македонската клептократија, овој, пардон, кинематографија. Човек кој дури и јазикот не го знае, но сепак неговите реплики се памтат кај квислинзиве наши како Оче наш. Псе јо. Како и до сега. Неговите филмови се блокбастери и ќе ви набројам неколку. Борба за териториите која прерасна во борба за човекови права. Прв дел. Колку права, толку евра. Потоа Соравија Forever. Соравија љубов моја, тоа е вториот дел. Соравија љубов моја, на внукот те давам цела. Тоа е трет дел. Јас уживам во качакот. Таа во наплатената струја. Ова е еротски филм, како еден вид на пандан на Емануела, што беше она блокбастерот од 70-тите еротски филмови, значи, овај. Си седиме така, јас и мојата машина за пари, ја уживам во качакот, таа во неплатената струја. Тоа е полниот наслов. А, и работиме 24/7. Тоа е фактички фул насловот на филмот, иначе многу долг, но тоа е тоа. А но сепак, најголем филм му е под наслов „Како сум ја сјебал Македонија со помош на Калето“. Е, тоа е акција невидена, луѓе моја, трилер акција. Тоа се тие легендарни дела за кои ќе добие Оскар за животно дело. За гревовите од владењето на ДУИ за овие 25 години веројатно ќе добие и нешто друго, ама тоа е работа на семоќниот Алах, ако ги чул, нели, оние од Тетовската болница, кога викаа. Оскар за машка главна улога сепак ќе добие, тука да се разбереме, Зоќе Муртинезер, звани Ајс Вентура, „Едно евро“ или Зоке едно евро, човекот кој својата глумачка трансформација ја направи во миг. За миг се вивна над ѕвезденото филмско, овај, политичко небо. И стана голема ѕвезда тамо. Порно ѕвезда. Час бранител на името, час како најголем предавник, квислинг на паркинг, каде што се шитка се што е македонско. Намерно велам шитка. Затоа што тој збор доаѓа од албанскиот глагол шитет, кој значи продава. Значи го продава за пари, глагол кој Зоќе заедно со неговите сапортинг актери или овие, кажи ги, епизодисти, Филипсус Венсан, Дон Џонсон Дончев, Кочо Џипси Ангелков, како и целата булјумента од Чаир и Струга на чело со Мерко, одлично го користеа за да продадат се што е македонско. Оскар за најглупа, но најрасипана улога оди кај Стевчо Пендраковски, кој си го сменил на времето името во Стево, за да не звучи Стевчо, па по грешка да го шипнат на црна листа, иако он ја заслужуе многу повеќе од градоначалников. Тоа е глумецот кој во глумата се снаоѓа ко петел меѓу ноеви, ама се обидува со својата душа преварантска која му плаче за да биде филмска звезда, да се фали со францускиот договор. Па да вели дека он го правел, па после дека нема појма кој го правел, да го нарекува народот стока, а од него да зема дебела плата, да лаже за промена на името каде стигне, а прв да гласа, да се прави независен, а до гуша да е во СДС и Калето како оверен соработник, да ги дупи гардистите кога цел свет го дупи него. Оскар за мунгос на македонската кинематографија, иако сака да биде меркат. Да не мислите дека ставаме меркат на слика, а пишуваме Стево Мунгос. За Стево сме измислиле кинематографијата и на крај, нели, доаѓа Таче. Таче нема да добие Оскар, затоа што не знае да глуми. Не знае и да дупи, зашо го дупат, ама поважно е што не знае да глуми, затоа нема Оскар да добие. Башка е толку шлакнат што го бива само за аванта и предавства. А, да, и ќе победел на избори. Сега греота е за другиве глумци да им го земеме Оскарот, ако Таче веќе е предодреден на победа. Ако Таче победи на овие избори, мислам дека треба нова корона да измислат и се да не потепаат као гугутки со птичји грип, за да не сереме веќе по милава низ земја ко гугутките по плоштади, затоа што после таква победа ќе нема кој да ни ги избрише ни птичјите лајна. Опа! Македонија е земја на чудата. Алиса може слободно да не цуне таму кај што не не фаќа сонце, нели, у врска со тоа. Ова што нас ни се случува во изминатите 30 години е далеку пред нашата најгрозна фантазија. Ова е како лош сон, како денот на мрмотот со Фреди Кругер во главна улога. Ова е филм во кој се будиме во истиот ден, секој ден, но денот е се полош и полош од претходниот. Ова е како песната на Бора Чорба: „Pogledaj dom svoj, anđele, sve sami bogalji i prosjaci, slepi tumaraju gomili, svima su kičmu polomili, od tebe očekuju spas.“ Секој нов ден отвара нова трагедија во која задолжително мора да има барем двајца, тројца политичари. Онака за спотер. Оваа земја е без ред, поредок и правила. Дивиот запад е рајска градина за нашава козоебина. Таму барем се знаело кој е бандит, кој е шериф, шо би рекло, таму Док Холидеј пукаше по кафани. Овдешните Док Холидеј пукаат по собранија, по вамо, по тамо. Се знаело кој е добриот, кој е лошиот, кој е грдиот. Се знаело. Секогаш, црно-бело, у вестерн филмови се знае кој е добар, кој. Овдека најдолната багра владее со нас, бе. И се прикажуваат сите како светци. Лицем светци, срцем вци. Не дават, не стрижат, не молзат до крв, меѓу народ сеат несогласие, раздори, да се мрази син со татко, брат со брат. Така е тоа денес, пуштено на најсилно. Во оваа нашава козоебина можеш од обичен смртник без завршено средно училиште со помош на политички ментор за некои 7-8 години да станеш доктор на науки, бе, професор на факултет или измислен вице-премиер во владата со поголема моќ од премиерот. Кој, бе, рече Артан? Кој рече, бе, Груби? Ја реков, бе, нема врска. Значи, не спомнав ни Артан, ни Груби, спомнав само некој измислен премиер, вице-премиер. Па зарем тоа е и неговата приказна? Стварно? Не сум знаел, жими мајка. Па немојте, бе, луѓе, така, па немам, стварно, случајно ова се потрефија работиве. Кој Артан, бе, прашувате? А, оној што се гушкаше со син му на Мијалков на 27 април додека фрчеа тоа столчињата. А, па добро, да. Уште тогаш се виде темната страна на империјата. Ама дај од почеток. Артан беше скромно момче пред десетина години, со шишка како Џим Кери, а џигерици како на Џеф Даниелс од филмот „Глуп и поглуп“. Нема лага, не дај Боже, си има снимка како си седат со Али Ахмети во некоја биртија, Артанче во некое сиво-зелено пастирско џемперче, пет дена небричен, со осмех: „Што сум дигал рака во вторник?“ И Али со тоа качакот и широка жута насмевка поради тоа што го нашол најдобриот апрентис или такозвани приправник за лидер на ДУИ. Али, како познат марксист-ленинист или таканаречен левичар терорист под менторство на најголемиот покровител на планетава, Соединените овие, мораше во стилот на Ким Јонг Ун да си најде наследник. И кога виде дека синовите не му ги бива, нели, за политика, освен за бизнис, нели, а овој бујарчо е препаметен и само што почна да му паѓа коса, не бива ќелав лидер па да прави глупости ко таче, а Изет Меджити, нели, почна да прета, да мрда, ова, да не се дава, Невзит Бејтан почна да смета и Али се реши нормално по долги консултации со Калето да го избере својот наследник од најубавото место. Го зема водачот на навивачката група Балисти, кој се покажа со тепање на Македонци на Калето. И, па, така треба, мислам, мора да му се направи вратка за тој чин на милосрдие што го покажа кон Македонците. И така почнува метеорскиот лет на Артанчо, Дарт Вејдер Груби, со волненото џемперче од 5 евра до фенси Гучи патики од 800 евра и нормално десетина бизнис локации. Но што е фер, не се негови тие локации, на брат му се. И аутата исто не се негови. На овој комшијата се. Он нема ништо, Артан, нема ништо за греота. Голтар, бе, голтар, како и секој лидер во најава. Како што тргнал, и за татко му и мајка му ќе каже дека не се негови. Ништо не е негово. Ништо. И кој ќе се погледне у огледало, вика: „Ја, овој не сум мој, овој не сум ја.“ И да ви кажам, ја би се откажал така да сака императорот Александар Антич од мене, ваков никаков македонски глумец, да направи најпознат амерички глумец. Мислам дека Калето ќе му го учини дури и тоа, само Сашо Тасевски да го пофали ДУИ во следната епизода од ова шоу, а и јас ќе бидам веома брзо амерички глумец после таа фалба. Па макар и порно глумец. А што да не? И онака цела држава ја пердашат бесплатно, бар ја нешто да опалам за некој долар. И онака Калето се занимава секојдневно со мене, па затоа почнав и емисииве да ги титлувам на англиски јазик. Иако е прилично тоа скапа работа, велат од Калето не сме се разбирале, јас сум зборувал македонски, тие англиски, па велам ајде да се разбереме, може ќе даат некој денар за развој на демократијата, мултилингвалноста, северномакедонштината и нашиот јазик. Едини услов било да го немало зборот Македонија во шоуто, а ако ми учинат ова, нели, со порново, ќе нема ни потреба од титл, мислам. Зар ќе титлуваме, на пример, глупост: „Клај ми го, Саша, клај ми го. Клај ми го, ама зборви ми цели реченици, ко ми го клаваш, ме пали то, клај ми го, изборви ми цели реченици, ла, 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 шубо ми е како се мрдиња, па, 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 па.“ Нема потреба тоа да се титлува, мислам. Доволно се разбира и да е на чист македонски јазик, по Блаже Коневски. А после си викам, чекај бе, како 30 години се разбирате на албански со колегиве од ДУИ, па ги донесовте до премиер и вицепремиер заедно, а заедно имаат 11% пратеници во парламентот. Па тие како наследници на марксисти-ленинисти знаат само руски, бе, немаат појма од англиски. Додуше, Бујарчо знае малку турски, таму ја садеше косата. Е, така Артан Дарт Вејдер Груби е донесен за да ја екзекутира републиката и да го згасне секој бунт кај славомакедонците, затоа што зад него стојат Калето и Западот. И тој го кажува она што Али Ахмети го мисли, отворено вели дека УЧК ја води Македонија и така ќе остане, затоа што Калето знае дека Македонците се диво месо и дека ќе си ја предадат државата за 30 сребреници, како Јуда што го предаде Христа, но за дивото месо во некоја друга епизода. Али е императорот, Артан е Дарт Вејдер, а Републиката е во пламен. Колку бунтовници и џедаи ќе се појават во нејзина одбрана, толку подобро. Колку народ ќе застане зад нив, толку подобро. Инаку ќе живееме со темната страна за секогаш. Нашиве сегашни генералчиња, слуги на крстарицата, не се вредни за помен. Тие отидоа јабана во првата битка, читај избори. Потребно е да се победи темната страна. Императорот и Дарт Вејдер и се друго ќе биде поразено од еден џедај. Затоа собирајте се, браќа џедаи, вадете кубурите, подмачкајте ги, треба да се одбрани Републиката, силата нека биде со нас. Ла, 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 шубом је се мрдиња.